Организацијата на жени од Битола денес организираше хуманитарен великденски хепенинг на площадот Магнолија, а собраните средства ќе бидат наменети за помош на девојче од Битола, како и за спортист кој заминува на спортски настан во Лјубљана. Водени од желбата како организација, но и како мајки, жени и обштествени чинители, поради ситуацијата со која се сочува во моментов Македонија, денешниот настан организаторите го искористија да испратат апел до сите страни кои директно партиципираат во обштествениот живот и да повикаат на разумност и смиреност, на мудри одлуки и на толеранција. Нашата организација повикува на разум во донесување на идните одлуки кои ја детерминираат иднината на Република Македонија. Нека бидат тоа одлуки кои оваа земја ќе ја водат на вистинскиот пат во нејзината заложба да биде дел од европското семејство, на тој начин пресликувајќи ја волјата на народот. Повикуваме на мудрост во овие турбулентни времења кои во себе навеваат многу заблуди, неправди и обезличувања. Сметаме дека мудроста е најдобриот сојузник во борбата против разнебитувањата кои секојдневно ни се случуваат. Од Организацијата на жени од Битола додаваа дека денешната состојба во Македонија е предизвик пред кој се исправени сите членки на организацијата, со цел секој со својот индивидуален допринос да биде дел од една голема обштествена борба за подобро утре, а нивната стратешка цел и понатаму останува иста – грижа за секоја категорија од населението, промоција на жената во обштеството, борбата за нејзиниот статус и пратење на обштествените токови. Како организација на жени, но и како мајки и жени, повикуваа да останеме доследни во борбата од Македонија да направиме земја со која сите ќе се гордееме.